Евангелие според Марко, 10 глава. И откако стана Исус оттаму, премина во пределите јудејски и отаде Јордан. И пак се слеваше народ кон него, а тој, по својот обичај, пак ги поучуваше. И пристапија фарисеите и го праша искушувајќи го: допуштено ли е да ја остави мажот својата жена? А тој им одговори и рече: како ви заповеда Мојсей? Тие рекоа: Мојсей допушти да и се даде разводно писмо и да се отпушти. Одговор Исус им рече: поради тврдокорноста на вашето срце ви ја напишал таа заповед. Во почетокот на созданието пак Бог ги создаде машко и женско. Затоа човек ќе го остави татка си, мајка си, ќе се прилепи до жената своја. И обата ќе бидат во едно тело и така, тие веќе не се двајца, туку едно тело. А Бог што соединил, човек да не разделува. И во куќата учениците негови пак го прашаа за тоа. И им рече: кој ќе отпушти својата жена и се ожени со друга, тој прељубодејствува со неа. А и жена, ако се одвои од својот маж и појде за друг, прељубодејствува. И донесуваа кај него деца, за да се допре до нив, но учениците им забрануваа на оние што ги носеа. И кога го виде тоа Исус, негодуваше и рече: оставете ги децата да доаѓаат кај мене и не бранете им, зашто на такви е Царството Божјо. Вистина ви велам, кој не го прима Царството Божјо како дете, тој нема да влезе во него. И откако ги прегрна, ги положи рацете врз нив и ги благословуваше. А кога излекуваше на пат, дотрча некој, падна на колена пред него и го праша: Учителе добар, што треба да направам за да наследам живот вечен? Исус му рече: зошто ме нарекуваш добар? Никој не е добар освен единиот Бог. Заповедите ги знаеш: не прељубодејствувај, не убивај, не кради, не сведочи лажно, не чини неправда, почитувај ги татка си, мајка си. А тој му одговори и рече: Учителе, сето тоа сум го запазил уште од младоста своја. Кога го погледна Исус, му омиле па рече: уште едно ти недостасува. Оди и продај се што имаш. Раздај го на сиромаси и ќе имаш богатство на небото. Па дојди и врви по мене кога ќе го земеш крстот. Тој се натажи кога ги чуа овие зборови и си отиде нажален, зашто имаше големо богатство. И кога погледна Исус, им рече на учениците своји: колку е тешко за богатите да влезат во Царството Божјо. А учениците се уплаши од зборовите негови. Но Исус пак им одговори и рече: чеда, колку им е тешко на оние што се надеваат на богатството, да влезат во Царството Божјо. Полесно камила ќе влезе низ иглени уши, отколку богат во Царството Божјо. А тие се чудеа многу и си велеа меѓу себе: тогаш кој може да се спаси? Кога ги погледна Исус им рече: за луѓето тоа не е можно, но не и за Бога, зашто за Бога се е можно. И Петар почна да му говори: ете, ние оставивме се и по тебе одиме. А Исус одговори и рече: вистина ви велам, нема таков што оставил куќа или браќа или сестри, или татко или мајка, или жена или деца, или ниви, заради мене и Евангелието, а да не примил и тоа сега, во ова време, 100 пати повеќе од куќи и браќа и сестри и татко и мајка и деца и нивје, а во идниот век живот вечен. И мнозина први ќе бидат последни, а последните први. Кога беа на пат, искачувајќи се кон Ерусалим, Исус одеше пред нив и тие се чудеа и одеа по него со страв.
И кога ги повика повторно 12 мината, почна да им зборува за она што ќе се случи со него. Ете, се искачивме кон Ерусалим и Синот човечки ќе биде предаден кон првосвештениците и книжниците. И ќе го осудат на смрт и ќе го предадат на незнабожците. И ќе го исмеат, и ќе го бијат, и ќе го плукаат, и ќе го убијат. И на третиот ден ќе воскресне. Тогаш пристапија кон него Заведеевите синови Јаков и Јован и рекоа: Учителе, сакаме да ни го исполниш она што ќе го побараме. Тој ги праша: Што сакате да сторам за вас? А тие му одговорија: Дај ни да седнеме до тебе, едниот одесно, а другиот одлево, во славата твоја. Но тој им рече: Не знаете што барате? Можете ли да ја испиете чашата што ја пијам јас и да се крстите со крштевањето со кое се крштевам јас? Тие одговорија: Можеме. А Исус им рече: Чашата пак што ја пијам јас, ќе ја пиете и вие. И со крштевањето со кое се крштевам јас, ќе се крстите. Но да седнете од мојата десна или лева страна не е мој да дадам, туку е за оние за кои е подготвено. Десетте пак, штом го чуја тоа, негодуваа против Јаков и Јован. Исус кога ги повика им рече: Знаете дека оние што се смета за владетели народни господарат над нив и големците управуваат над нив. Но меѓу вас нека не биде така. А кој меѓу вас сака да биде поголем, нека ви биде слуга. И кој сака меѓу вас да биде прв, нека ви биде слуга на сите. Зашто и Синот човечки не дојде за да му служат, но да послужи и да го даде животот свој за откуп на мнозина. Потоа пристигнаа во Ерихон. И кога излегуваше Исус од Ерихон со учениците своји и со многу народ, Тимеевиот син Вартимеј, кој беше слеп, седеше покрај патот и просеше. Па кога чу дека е тоа Исус од Назарет, почна да вика и да вели: Исусе, сине Давидов, смилувај ми се. И мнозина му велеа да молчи, но тој уште повеќе викаше: Сине Давидов, смилувај ми се. Исус застана и рече да го викнат. И го повикаа слепиот говорејќи му: Не плаши се, стани, те вика. А тој, кога ја фрли својата облека, стана и дојде кај Исус. А Исус, одговарајќи му, го запраша: Што сакаш да сторам за тебе? Слепиот му рече: Да прогледам, учителе. А Исус му рече: Оди си, верата твоја те спаси. И тој веднаш прогледа, па тргна патем по Исус.